Утре не очекува пријатна временска состојба. Повторно во поголем дел од земјава ќе имаме стабилна временска состојба, речиси насекаде ќе биде сончево и топло, ќе има само мала до умерена локална облачност, но повторно, значи, можно е во попладневните часови утре да има само изолирана појава на краткотрајна нестабилност. Сепак дневната температура и утре висока, во Скопје очекуваме максимум до 25 степени, како и во Куманово и Велес, Тетово 23, Гостивар 22, во Маврово утре со максимална дневна температура до 17 степени, Битола 24, во Прилеп утре до 22, овде ќе има услови за краткотрајна попладневна нестабилност, Дебар 23, нешто постабилно, Крушево со максимална дневна температура до 17 степени. Во југоисточните делови од земјава ќе се задржи претежно стабилно, сончево и топло, само во Дојран и Струмица ќе има услови за мала појава на нестабилност, но ќе биде и овде топло. Гевгелија и Дојран до 27 степени, Струмица и Радовиш 24, во Кавадарци и Демир Капија утре, таму ќе биде топло, претежно стабилно и сончево, со максимална дневна температура до 26 степени. Берово 20, Крива Паланка 22, Штип 25, Свети Никола и Виница утре со максимална дневна температура до 24 степени, но и овде утре забележуваме стабилно време во текот на целиот ден. Во четврток и петок имаме стабилно, сончево и уште потопло време. Максимумот во дополнителен пораст, така што во четврток максимумот до 29, веќе во петок очекуваме во делови од земјава максимум и до 30 степени. Ваквата временска состојба ни носи и висока вредност на ултравиолетово зрачење, 8 во четврток и петок, во сабота нешто пониско, 7, но во сабота очекуваме и на повеќе места да има појава на нестабилност. Локално овие процеси ќе бидат и поизразени во форма на невреме, со пороен дожд, грмежи, засилен ветер, наместо ќе има и услови за појава на град. Сепак, немаме намалување кај температурата без некоја поголема промена, така што ќе биде топло и викендов, максимумот за сабота од 20 до 28 степени. Пријатно.